минути посветени на културата. На телефонска линија го имам скулпторот Ненад Тонкин. Добро утро. Добро утро. Како се справивте пред се вие со целиот овој период на затвореност и изолација? Искрено да ви кажам, на почетокот малку ме фати некоја паника. Јас сум динамичен човек, шетам, правам разни работи, не се прибирам дома и ова ми дојде нагло, искрено. И потоа нормално влегов во колосек, земав од со сите мои нереализирани домашни обврски, се зафатив и со нормално со ликовни проекти, со смислување нови, а и нови начини на презентација, ете овој онлайн систем, на пример, до сега не ми бил толку многу познат. Од сега понатака ќе размислувам потполно да го користам, така да излегува интересни работи овој период. Да, и нови начини на размислување и на функционирање. Токму денеска ве побаравме поради враќањето во нормала и во секторот култура, конечно. Да. За денеска е најавена вашата изложба точно напладне и можам да кажам дека е многу интересен наслов «Малите суштества од станот што се реновира». Што е идејата, каков е концептот на оваа изложба? Идејата е кој што стои позади овој концепт е дека јас сакам со овие мали суштества, односно мали скулптури од со мал формат, да го демистифицирам собствениот страв кој што го имам преживувано како мал, меѓутоа и некој од поновите стравови. Значи, секој од тие мали скулптури се прилично некакви ликови кои што имаат карактер, имаат приказна позади себе. И секој во секој од тие ликови е окарактеризиран некој од стравовите. Најчесто се користам и со комични некои ситуации во кои што се наоѓаат они или некои смешни карактеристики кои ги имаат, на таков начин малку да го олабавам тој страв и за да можам полесно да го прифатам и да го разбиам, нели? Го споменавме онлайн функционирањето. Во изминатиот период слушнавме онлайн концерти, видовме онлайн представи, но многу малку онлайн изложби. Споменавте дека ќе размислувате, но можно ли е и дури изложбите, ликовната уметност, вајарството, ова што вие го правите, да се пренесе некако и онлайн или електронски? Конкретно ова, посебно оваа денеска изложба, јас инсистирав да биде со физичко присуство, заради тоа што за мене е многу важно кога ќе се видат во живо овие мали ликови, да се доживеат, да се видат очи во очи, како би се рекло. А начинот на презентирање на онлайн е различен, но се уште не сум го сфатил 3D објектот, односно скулптурата, како би можело најсоодветно да се представи онлайн и да биде така добро достапна како и физички. Инаку и постојат виртуелни галерии во кои што еве гледам во последно време мои пријатели од странство имаат закупена соба во која што си ги објавуваат своите слики или не знам графики, јас така можам да ги видам без да бидам физички присутен на тие изложби. И тоа е супер, супер решение. Да, но доживувањето е неспоредливо. Апсолутно се согласувам. Физичкиот контакт секојпат е многу подобар од оној кој што е дигитален, виртуелен. Но сега така оди времето понатака, баш и со еден мој професор по историја на уметност, разговаравме за тоа како тенденциите понатаму мора да се менуваат. Ние не можеме да бегаме од тоа. Така, во македонската јавност сте познат и по музиката. Бевте дел од бендот Bay the Fish, еден од попознатите бендови. Како ги споивте вајарството и музиката? Па, искрено, ликовното мене многу ме интересирало уште од како мал. Се оцртежи со пластелин, со разни занимации. А музиката ја започнав некаде основно, почнав да одам на некои часови, приватни часови, потоа еден бенд, втор бенд, Bay the Fish се појави,
таа акција беше многу интересна и динамична, ама ликовното си цело време ми тлеело во мене. И на крај, малку на повозрасни години, 37, мислам, имав кога го запиша вториот факултет ликовна академија, тогаш решив да студирам вајарство. И така некако ми се споја многу интересно, мислам, заради тоа што уметноста не треба да гледа граници и во било што да сте заинтересиран треба да го работите добро и квалитетно. Так, и сега мене некако ми појде од рака тоа. И... Планирате во иднина да продолжите со двете паралелно? Па, Бидафиш не постои веќе 5 години. А музика? Планирате да се занимавате повторно со музика? Да, јас правам нешто, собствено, не е тоа многу сериозно. До сега имам 3 EP изданија од 2013 навака, но се помалку време наоѓам за таа музика, затоа што во Ликовново наоѓам многу, многу подобри решенија за тоа што сакам да го кажам и тоа што ме интересира и обществените прилики и моите лични перипетии. Тонкин, во целиот овој период на криза посветивме ли доволно внимание на културата? Па, мислам дека не. Некако наблуд кога се затворија сите работи културни настани, мислам дека тие културните настани и културата пред се беше прва на удар. Претрпе невидени проблеми и тешкоти. А баш во тој сектор имаме многу одмерена и убава интелигентна публика. Популација која што е многу разумна, свесна, има колективна свест пред се. И мислам дека се тие културните работници и целиот тој таа популација беше најпримерна, седеа дома сите од нив, додека за разлика од останатиот дел од народот и гледавме по пазари, по супермаркети како се буткаат едни со други. Значи малку имаше некој не фер однос према културата во овој период според мене. Што мислам дека не е, стварно не е фер. Да, вашиот став го делат и поголем дел од уметниците кои ние ги сконтактиравме. Така. Знаете, посветуваме секој ден барем ние, нашата редакција, време, не минути за културата. Нена Тонкин, благодарам за овој разговор. Ние уште еднаш ги повикаме граѓаните. Ова е првата изложба, впрочем, по олабавување на мерките, така што ќе биде фино после 3 месеци, конечно да видиме и културен настан во живо, а не само пред компјутерските екрани. Така, малку би ве поправил само дека на 15 мај имаше една изложба отворена во галеријава Кора, јас сега каде што сум, тоа беше групна изложба и таму имаше физичко присуство. Меѓутоа, баш тоа што луѓето се прилично затворени и не ги следат сите работи како што треба, нели, и таа информација мислам дека малку избега, така што ова е мојава е веќе втора. Веќе втора. Да. Така, но сепак тоа е прилично добар чекор во ова време сега. Се надеваме дека нема повеќе да броиме заразени и дека ќе се вратиме, па еве, го нарекуваат новото нормално, но што се однесува до културата, би сакале да можеме да ги посетуваме изложбите, театрите, секако и музичките настани. Секако. Благодарам за ова вклучување во Тријски брифинг.